Во најголемиот водостопански објект во хидросистемот Брегалница, акумулацијата Калименци, на почетокот на годината се акумулирани околу 65 милиони кубици вода, што е солидна залиха во пресрет на зимските и пролетните месеци, за кои се најавува подобрена хидролошка состојба со повеќе врнежи од просечните. Значаен момент е и податокот дека лани, на крајот на наводнителната сезона, во најголемото вештачко езеро на истокот останале непотрошени над 40 милиони кубици вода, што значи дека во релативно сушните октомври, ноември и декември во браната се слеале над 20 милиони кубици вода. Во меѓувреме, во водостопанство Брегалница се работи на тековно чистење на магистралата и детална каналска мрежа, како и на земјените вади. Првично се чисти десниот магистрален канал, од каде се вадат камења и друг тврд материјал, кој ќе обезбеди подобра дистрибуција на водата и помали загуби. Наскоро се очекува да се започне со чистење и на одводните канали, заради одводнување на полињата и создавање на услови за подготовка на нивите за пролетната сеидба.